що правите? Еве, ги приготвуваме списоците за масум над преварите. Е, па супер, сум дошла во вистински момент. Зошто? Па да ме запишете и мене. А професорот знае? Па, сакав да одам, ама тој не ми дозволи. Ама вие ке ме запишете, нели? То зборуваш ти, пото треба јас да се расправам со него. Па не ти, Елена ке го стори тоа. Јас треба да си имам проблеми поради тебе. А изгледа сакаш да имаш, а? Вики, јас не можам да го сторам тоа. Во ред. Оф, леле. Што е, мајде не се нервира поради неја. Како без оки да не се нервирам? Се плашам од неја. Знам се што може да ми направи. Вики, се плашиш? Ајде не се шегувај. Зоки, не сваќаш. Предходно јас и Вики бевме многу близки. Ја сметав за вистинска пријателка, но таа мене не. Знае многу работи за мене. И тоа е причина да ме користи. Многу често сум се ставала и на ризик поради неја. Но овој пат не може. Па доста е веќе. Ти кажам, нема што да страгуваш. Секогаш ли ќе бидеш од корист? Стави веќе крај на се. Но се плашам. Ајде да продолжим. Не мисли на тоа. Еј, кажи, Зоки. Каде си, Елена? Еве, само што излегувам од час. До сега бев на школа. А зошто? Ти каде си? По парк сум. Може да се видиме? Што е? Што се случи? Не можам по телефон. Кажи ми! Дојде тоа што се плаши. Вики си го направи своето. Изнакажала многу работи за тебе. Сега разбрав твоите школски. Но искрено... Ти кажам, не верувам во тоа што ми го кажа. Се беше изфилувана приказна. Сакав да разбереш од мене за ово. Не требаше да и верувам. Ало, Елена, тука си?